Благодарам, господине претседавач. Кога се има добра волја и добра желба, тогаш се постигнуваат и компромиси. Ретко се случува ова во собранието, меѓутоа многу ми е драго што можам, значи, да го прочитам текстот на видоизменетиот амандман, коригиран врз основа на комуникации, разговори со пред се министерот за финансии, господинот Фатмир Бесими, со Министерството за финансии, Министерството за земјоделство, Агенцијата за финансиска поддршка и така натаму, но пред се со разбирањето на сите пратеници кои што се овде присутни во салата Борис Трајковски, членовите пред се на Комисијата за финансирање и буџет. Имено станува збор за следново. Во раздел 14004, Агенција за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, во програма 2 по подпрограма 20 и ставка 464 разни трансфери, се отвара нова подпрограма 21 интервентен фонд во земјоделството со износ од 250.000, категорија 46 субвенции и трансфери со износ од 250.000, ставка 464 разни трансфери со износ од 250.000 во првата подколона од колоната расходи на основен буџет за 2022 година. Во раздел 14004, Агенција за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, во програма 2, во подпрограма 20 финансиска поддршка во земјоделството, во првата подколона од колоната расходи на основен буџет за 2022 година, во ставката 464 разни трансфери, износ од 4 499 500 се заменува со износот 4 249 500. Соодветни измени да се направат во подзбировите и збировите на разделот 14004. Ова е текстот на видоизменетиот амандман, кој што е усогласен со пратениците, со сите присутни пратеници, со координаторите на пратеничките групи, со министерот за финансии и предлагам, почитуван господине претседавач, да го дадете на изгласување. Ви благодарам.